Албин Курти се согласил да им даде време на силите на КФОР да ги убедат луѓето на барикадите на северот на Косово да се откажат, но дека не може да им се дозволи да останат уште долго. Во изјава за британски Гардијан вели дека се внимателни, бидејќи тоа не исклучува евентуални жртви. Нашата загриженост е дека отстранувањето на овие барикади не може да ги исклучи жртвите. И затоа сакаме да бидеме максимално внимателни, за да се осигураме дека нема да има дестабилизација и дека ќе има релативен мир. Но не можеме за секогаш да дозволиме ова нарушување на законитоста и уставноста. Ова мора да заврши, што побрзо, толку подобро. Оваа негова изјава силно ја критикува официјален Белград. Премиерката Ана Брнабич на Твитер напиша дека Албин Курти му го покажува на светот вистинското лице, заканувајќи се со смрт и насилство на Србите, наместо да избере рационално решение со спроведување на Бриселскиот договор, почитување на владеење на правото и да престане да апси невини луѓе само затоа што се Срби. Реагираше и Српската листа на Косово. Последна изјава Албина Куртија е превршила сваку меру. Дакле, Курти у своја изјави отворено предлаже убијање Срба на барикадама, јер се по нему не могу другачи уклонити барикаде. Барикадите на северот на Косово траат веќе 11 дена. Граничните премини, Јарине и Брњак и натаму се блокирани и нема знаци дека ситуацијата ќе се смени. И додека Србија ги опишува барикадите како право на косовските Срби да го бранат својот обстанок на Косово, Приштина ги смета како чекор кон поделба на Косово. Европската Унија и Соединетите Држави постојано повикуваат барикадите да се тргнат и да се формира заедница на српски општини на северот на Косово. За сега и едното и другото се чинат невозможни.